Од енергијата која што дава една целина, за која што вчера зборувавме, денеска ќе зборуваме за нашиот психолошки или емоционално-ментален склоп. Тоа е нешто за нас скоро непоимливо. Мислите? Може би да. Сите сме свесни дека мислиме, и тоа мислиме цело време. Мислиме 24/7, па дури и кога спиеме. Но, што е тоа што ги предизвикува мислите? Кој е тоа што ги создава? Дали сум тоа јас, или они сами по себе си имаат некаков засебен живот? И што мислите кои што јас ги создавам предизвикуваат во мене како интерна состојба? Како јас се чувствувам кога нешто мислам? Прашањето е, дали ние имаме потполна контрола или само контрола, што е врвот на мастерство или на просветлување, или не, врз себе. Тоа е добро прашање на кое што можете да размислите. Очигледно е дека во денешно време само контролата е многу одсутна. Луѓето се жалат дека претерано мислат, дека анализираат, и дека тоа влијае на нивниот сон, на нивната енергија, на способноста да се фокусираат, да се концентрираат и да ги извршуваат своите работни задачи, одсутни се, и тоа одсутство на психолошки план прави да не се присутни воопшто во реалниот живот, во своите семејства, во околината, и да не го живеат животот ултимативно. Што се случува со нас? Јас, како битие кое што секако не е, рековме, ова физичко тело, и дека е многу повеќе од тоа, сум оној кој што ги создава моите мисли. Кога вие мислите, кој мисли за вас? Прашајте се, кој е тој што ги создава вашите мисли? Ако сум јас тој што ги создава, тогаш јас сум тој кој што може и да го контролира нивното течење и да ги контролира мислите и нивниот квалитет. Тоа значи дека јас можам да мислам што сакам. Па, ако мислам она што не ми е корисно, јас ќе се чувствувам исто на тој начин. Во мене ќе се развиваат емоции кои што нема да ми бидат корисни и ќе прават да се чувствувам депресивно, анксиозно, да имам напади на паника, да се плашам и да го потикнуваат она што ние го викаме нашата сенка или се што во нашето несвесно не вози. Ако имам мисли или си создавам мисли кои што се позитивни и кои што се фокусирани на цел, на некаква повисока животна мисија, на нешто што во мојот живот ќе има многу голема важност, а секако и во животот на сите други, тогаш моите емоции ќе бидат пријатни, ќе ме исполнуваат со среќа, радост, чувство на припадност, на заедништво, на единство. Јас ќе чувствувам дека припаѓам на една поширока слика, на еден поширока, на едно пошироко племе, поголемо племе, кое што се вика човештво. Па, ајде да се прашаме. Што јас треба да направам за да ги контролирам моите мисли, а со тоа да ја контролирам и мојата емоционална состојба? Обидете се да бидете присутни додека мислите. Посматрете ги своите мисли. Погледнете, наблюдувајте што вие мислите, по кој образци се водите, дали тие мисли се ваши или се наметнати, дали сте ги прибрале од вашите родители, од околината, од општеството, од пријателите, од што и да е. Секој пат кога ќе приметите некаков образец или нешто што не е ваше, или мисли кои што, да речеме, не ви прават добро, свесно променете го фокусот на мислата. Например, ако јас за себе велам дека сум смотана и дека се сопнувам секој пат на прав пат, секој пат кога ќе добијам таква мисла, ќе си речам, е па добро, Елена, следниот пат може би ќе бидеш повнимателна. Или, добро, може би треба да научиш да бидеш посвесна за тоа што го правиш во денешниот, во сегашниот момент. Во секој случај, пробајте да ги трансформирате негативните мисли во позитивна нивна верзија. Ќе видите дека за некое време, доколку практицирате упорно и посветено, вашиот ум ќе се дисциплинира и секако дека ќе ви служи повеќе вам, отколку што вие ќе му служите нему. Со тоа, вашата емоционална состојба ќе стане постабилна.
посмирена. И во исто време, ако ги комбинирате овие практики заедно со енергетската практика, ќе видите дека во целост вашиот систем ќе се промени. А мотото кое што го спомна Деа во еден момент беше слободата доаѓа од внатре. Ќе видите дека потребно е време да се ослободите од собствените образци и собствените начини на погрешна перцепција или извитоперено разбирање на животот и на светот, но сепак вреди да се потрудите.